На 21 април Владко Ѓорчев половина час ќе набројувал каде и на кои места предничи во првиот круг на претседателските избори. Вака еден од конкурентите за претседателски кандидат, кој треба да излезе од редовите на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, ја почна пресконференцијата на која ја објави кандидатурата. Ѓорчев вели дека ќе бидат уморни од набројување на колку места победиле, а очекува поддршка од дури половина милион македонски граѓани. Во првиот круг јасно ќе порачаме: победивме во Скопје, победивме во Битола, победивме во Прилеп. Благодариме, Штип, победивме во цела Источна Македонија. Добивме доверба во Тетово и во Гостивар. Благодариме, Чешиново, Облешево. Победивме во Крива Паланка. Ја враќаме надежта во Струмица. Ќе набројуваме половина час каде сме победиле. И тогаш, тогаш психолошки ќе се направи огромен пресврт. Ѓорчев пресконференцијата ја искористи да се пофали дека, како што вели, ги држи сите рекорди на победи и убедлива разлика во минатите 28 години во независна Македонија. Секогаш кога народот гласал, Ѓорчев победувал, најубедливо, вели тој. Од друга страна, министерот Дамјан Манчевски во синоќешното гостување во Еден ТВ изјави дека во тек се внатрепартиски консултации, во игра се голем број личности за претседателски кандидат, но на крајот ќе се одбере најдоброто решение и за СДСМ, и за ДУИ, и за граѓаните, кои на крајот треба да го дадат својот глас. Илузорно е да се очекува дека и сега ќе се договориме и со опозицијата, особено во ваква политичка ситуација, да одиме со еден општо заеднички кандидат за претседател на државата. Сепак се губи смислата и на избори на крајот на денот. Но доволно е добро да имаме минимум демократска свест, за да кажеме дека сите ќе работиме заедно кон тоа да имаме успешни претседателски избори. Доволно е. Неофицијалните информации говорат дека во меѓувреме во ВМРО-ДПМНЕ пристигнала уште една кандидатура, но името на другиот кандидат не се открива. Во меѓувреме од Бихачка реагираат на кандидатурата на Ѓорчев, велејќи дека повеќе од 20 години ги премолчува сите криминални и погубни политики на неговата партија, вклучувајќи ги и тие на екс-премиерот Никола Груевски.